Благодарам, председателе. Почитувани колеги, медиуми и македонска јавност. Денес пред нас имаме еден документ, една спогодба, која е само уште една потврда плюс за тоа дека единственото производство е во пораст во овој момент во нашата земја е производството на афери. Така, ние денес треба да минуваме некоја по сите параметри сомнителна и спорна спогодба, на која местото за дискусија никако не е во собранието, бидејќи спогодбата не представува меѓународен договор кој треба да биде ратификуван од страна на собранието на Република Македонија. Но што е, тука е. И како што секогаш бива, еве го моментот кога почитувани колеги во власта мора да ги тргнете розовите очила и да си признаете дека ве стигна нагата за реалниот процент на реализација на капиталните инвестиции во 2019 година. Еве ја, не била 78%, туку 60%, што е очајно ниска реализација. Ајде сега кажете им на граѓаните како тоа во декември 2019 година реализиравте 6,7 милиарди денари за гасификација, откуп на акции од Гама, инвертери, колекторски системи, кога ние денес на маса ги имаме неоткупените акции. Или попросто кажано, како тоа денес ќе откупите веќе откупени акции. Ете тоа е таа ваша инвестициона магла, која стана добро утро за нашата економија, за политиката и за сите деловни односи. И бидејќи никој не сака да си ја става главата во торба, владата одлучила тоа да биде ние пратениците. Бидете сигурни дека пратениците ја сваќаат важноста од итната потреба за решавање на овој деценијски проблем, првенствено заради граѓаните и државата. Меѓутоа, никако не можеме да се согласиме дека 22 години стариот гасовод граѓаните треба да го платат како да е нов. ВМРО-ДПМН градеше гасовод и истиот како нов чинеше многу помалку од овој кој денес е предмет на дискусија, а е стар, со дупки, тече, заваруване. Што значи 64 милиони евра за стар гасовод е навистина премногу и навистина безсмислено. Понатаму, објектите на Гама не се впишани во катастар, што значи дека воопшто и се уште не знаеме што е, чиво е. Спорен момент е и фактот што наместо државата биде во полза, од оваа спогодба полза ќе има Макпетрол. Значи, ем државата ќе плати, ем со енергетска заедница ќе се одлучува што ќе биде чиво, а Гама уште долго ќе ги има лиценците и повторно ќе се вртиме во круг додека граѓаните ќе копнеат за гасовод и ефтино греење. Кој ќе ги има лиценците? Гама или Мер? Исто така, немаме предмет на купопродажба. Знаеме дека Макпетрол има една акција, тоа го гледаме во билансот на Макпетрол, но не знаеме дали Макпетрол ќе плати данок на капитална добивка. Факт е дека има капитална добивка која треба да се плати по стапка од 10% и Макпетрол треба да го плати овој данок, исто како што Гама треба да ја плати на владата дивиденда на добивката што ја остварила во претходните години. Јас навистина не знам каква предизборна трговија сте договориле и со кого, но знам дека денес без трошка срам сакате да минуваме даночно затајување, што пак ќе има финансиски последици во спогодбата во која не е наведено што е предмет на купопродажба, ниту пак на која трансакцијска сметка ќе легнат парите на Макпетрол. Немаме ниту одредба со која ќе ни биде јасно до кога парите ќе се платат, со што е оставен простор во иднина Макпетрол по пат на извршен налог да го превземе капиталот на Национални енергетски ресурси Скопје и така да се создаде монопол во испораката на газ, што е недозволиво. Мора да се знае дали владата ќе добие право на дивиденда од остварената добивка на Гама од претходните години. Известно е дека Макпетрол остварил добивка во изминатите години, но неизвестно е зошто таа добивка не е запишана како номинална вредност на акциите и зошто не е утврден данок на капитална добивка, што ни отвара сомнеж за присуство на даночно затајување.
Понатаму, наместо да се ангажира проценител од областа на капиталот, проценката на капиталот ја прави Бирото за судски вештачења, кое нема таква надлежност и сосема е нејасно зошто номиналната вредност на акцијата која ќе ја купи владата 18.806.250 евра, иако Бирото за судски вештачења утврдило дека почетната номинална вредност на акцијата е 65 милиони евра. И ви се молам, која е итноста во случајов кога станува збор за децениски спор, а обврската да се изврши раздвојување беше јуни 2019 година. Почитувани, ова не се само цифри, ова се пари кои ќе ги платат граѓаните. Кој ви дал такво право со пари на граѓаните да го почестите Макпетрол со големи милиони евра кои мора да се платат на име данок на добивка? Вреди ли заради нечии матни сделки, заради интересот на олигарсите и политичкиот интерес на власта во време кога страда буџетот, економијата и многу стопанственици се во лоша криза, за половина гасовод да плаќаме полна цена? Кој ќе има корист од овие криминални шеми? Државата? Сигурно не, уште помалку граѓаните. За нештата да бидат уште покомплицирани, целава работа удира и по независноста на новинарството, кое во Република Македонија е се освен независно. Од овие причини, почитувани граѓани и македонска јавност, ние не сакаме и нема да озакониме криминал. За крај, почитувани колеги од власта, ве молам пред да кренете зелен картон. Добро размислете, затоа што кренатиот зелен картон значи 33 милиони евра пари кои ќе им ги одземете на граѓаните и ќе му ги дадете на Зоран Заев. Од дното на душата ве замолувам, како добри домаќини кои се грижат за своите семејства, добро да размислите дали тие пари треба да ги добијат оние кои и онака се полни како брод, или пак стопанството, компаниите, здравството, образованието, музичарите, угостителите и ред други од армијата на осиромашени граѓани. Размислете добро, дали тие наши пари се неотугиво право на Зоран Заев или на 20.000 музичари кои ги продаваат инструментите во овој момент за да преживеат, затоа нивната дејност целосно згасна. Размислете добро, дали тие наши пари му припаѓаат на Зоран Заев или на угостителите кои се оставени сами на себе, чиниш токму тие ја предизвикале пандемијата. И пред да станете предмет на нашиот колективен презир, вреди да се запрашаме кој во Македонија одгледал ваква сорта на луѓе кои така се засилиле што се во состојба и најлошите криминалци во земјава да ни ги внесат во парламентот, да ни кројат закони, уништувајќи ја така државата и со неја иднината на нашите деца. Не треба многу мудрување, ги гледала власта. Оваа власт, почитувани македонски граѓани, која не навикна толку често да преговараме и да се договараме за тоа колку од нашето ќе ни дадат да биде наше. Оваа власт, почитувани граѓани на Република Македонија, која ни е срам за дома, а навреда за надвор. Ви благодарам.